Поради големата трагедија која се случи во Кочани, каде животот го загубија 59 лица, беше прогласен седумдневна жалост, пошто беа откажани сите спортски настани и натпревари. Последното 22-ро коло од регуларниот дел на ракометната Суперлига доби нов датум кога истото ќе се одигра. Натпреварите од 22-та рунда ќе се играат во среда на 26 март, а со тоа ќе се комплетира регуларниот дел. Во рамки на 22-та рунда екипата на Вардар на домашен терен како голем фаворит ќе игра против Струга. Прилеп ќе го пречека шампионот Европфарм Пелистер, кој исто така ќе биде голем фаворит. Бутел против Пролет, екипата на Радовиш на домашен терен ќе го пречека тимот на Куманово. Алкалоид во Автокоманда ќе го пречека Охрид, а пак Тиквеш ќе игра со Борец од Велес. По одигрување на последното коло од регуларниот дел ќе започне плейоф сегментот, каде ќе се разигрува за титула и излез во Европа, како и плейаут сегментот, каде ќе се разигрува за опстанок во Суперлигата. Како што веќе е познато, во плейофот ќе настапат екипите на Европфарм Пелистер, Алкалоид, Вардар, Охрид, Тиквеш и Бутел, додека пак во плейаутот ќе бидат екипите на Пролет, Прилеп, Куманово, Борец, Струга, екипата на Радовиш.